Во што се состои прегледот или прегледи за најсигурно да се констатира мултипла склероза? При поставување на дијагноза на МС се користат дијагностички протоколи кои вклучуваат неврорадиолошки преглед со невролошки статус и палета на клинички исследувања. Макдоналдс критериумите се применуваат во дијагностицирање на МС и нејзините форми кои се базирани на клиничката слика, тука спаѓа анамнези, невролошкиот наод, ликворниот наод и наодот од магнетна нуклеарна резонанца. Мултиплата склероза може да се дијагностицира и по единствена епизода ако имаме дисеминација во време, може да биде демонстрирана со консекутивна магнетна резонанца, а Парков МР критериумите се исполнети. МРИ се користи за детекција на мултипла склероза лезиите во мозокот и медула спиналис. Методата може да демонстрира дисеминација во простор и време и може да демонстрира активност на заболувањето. Зголемениот број на леукоцити и имуноглобулинската концентрација во ликворот ја поддржува дијагнозата, тоа се ИГГ индексот и присуството на олигоклонални траки во ликвор. Ликворните испитувања се важни во диференцијалната дијагноза и мора да бидат направени кај сите пациенти со суспектна мултипла склероза. Тука е и тестот на евоцирани потенцијали кој што опфаќа ВЕП, СЕП и БАЕП и може да се користи како помошен тест за демонстрација на лезиите на визуелните, на сензорните и на аудитивните патишта.